денес одбележуваме еден многу значаен настан кој што ги обединува културните, ја обединува културата, туризмот, креативните индустрии и навистина ми представува огромна чест да бидам модератор на еден ваков настан. Ваквите настани кои што се организираат се од огромно значење за нас студентите, бидејќи тие ни отвараат едни поинакви врати, врати кои што не насочуваат кон развој, кон секако професионално усовршување. През основа на моето, нели, 4-годишно искуство на факултетот за туризам и бизнес логистика и нели кој што во себе носи безброј одработени проекти, организирани и вебинари, конференции, организиравме и симпозиуми како национални така и меѓународни, и врз основа на сите оние анализи кои што сум ги правела и како компаративни така нели и тие основните анализи на овие водечки универзитети кои што се најпрестижни во светот, слободно можам да истакнам дека навистина нема разлика дали студирате на универзитетот Гоце Делчев во Штип или пак студирате на некој универзитет кој што е нели прв на шангајската листа. Клучот лежи во секако во желбата, во мотивот, во амбицијата на студентот за себе наградување, за учење и за стекнување на вештини. Таа атмосфера на апатија која што нели често се шири помеѓу студентите дава една погрешна перцепција дека на најпрестижните универзитети во светот, каде што навистина се скапи дипломите како што се Оксфорд, Кембридж, таму студентите дека имаат многу поголеми можности и шанси од нас тука. Меѓутоа, напротив, јас би сакала да упатам една силна порака до сите млади, а тоа е дека ако имате силна желба, силен мотив и силна амбиција, навистина тоа што може таму да го стекнете за многу пари, овде можете да го стекнете речиси бесплатно, особено на факултетот за туризам и бизнис логистика, каде што се е пред вас. Само треба да научите да ги препознавате приликите. Јас во иднина секако се гледам во, нели, во мојата област, а тоа е логистиката. Јас навистина го сакам и приватниот бизнис, се гледам и приватно, се гледам и во образованието преку обуки. Јас навистина имав можност преку нели факултетот, членство во студентско собрание, бев и на Еразмус, имав доста можности, пружени од факултетот, нели да се обучам во тие обуки, јавни излагања, јавни настапи и навистина стекнав некои вештини кои што ќе ми бидат од нели исклучителна важност во иднина. Понатаму имав можност нели да научам и промоција и изработка на видеа, се тоа преку овие настани членство во студентското собрание, така што се стекнав со огромни вештини кои што би сакала на разни проекти, обуки во иднина да ги искористам. Денес ја имам честа да ви посакам топло добри дојде на настанот кој што ќе ја потенцира важната улога на културните и креативните индустрии како во светот, така и кај нас. Препораки кои се јасно подвлечени од авторите и истражувачите на конференцијскиот зборник и се резултат на детекцијата на состојбите на туризмот, културата, културното наследство, економијата и влијанијата кои ги претрпеа истите. Верувам дека ова се препораки кои што ќе адресираат како да се зајакнува капацитетот на компаниите, какви промени се потребни во регулативите кои го диктираат нашиот пат кон Европската Унија. Голема е честа заедно денеска со министерот и сите колеги промотори на овој зборник уште еднаш јасно во етерот да испратиме порака дека Македонија го има целосниот потенцијал за раст и развој на културните и креативните индустрии како искористување на нивниот економски, социјален и културен потенцијал, но нема да сгрешам ако речам и еколошки. Ми представува особена чест и задоволство што имам можноста како министер за култура и туризам да ве поздравам и да се обратам на отварањето на конференцијата културните и креативните индустрии, предизвик за туризмот, културното наследство и економијата во организација на Факултетот за туризам и бизнес логистика при Универзитетот Гоце Делчев Штип. Задоволството е уште поголемо поради фактот што денеска разговараме за една многу важна, исклучително важна и актуелна тема, која на едно место ги обединува нашите напори и стремежи за развој и напредување на нашата културна, туристичка, но и многу важно економска сфера. Во ерата на глобализацијата и дигиталната трансформација, каде што современиот свет го карактеризираат брзите промени, културните и креативните индустрии се во постојан развој, носејќи нови можности, но се разбира и нови предизвици. Тие нудат простор за широка презентација на вештината, имагинацијата и талентот на творците од оваа многу важна област, како и нивна соодветна валоризација на пазарот на трудот, со што представуваат предвижувачка сила на економскиот развој на државата.